Криотрансфер е пренос на замрзнат ембрион во матката, по претходно замрзнување и чување на ембрионот. Ембрионите се замрзнуваат ако не се користат веднаш по ИВФ циклусот и може да се трансферират кога е најповолно. Криотрансфер е идеален за жени кои сакаат да одложат бременост. Тоа е помалку стресен процес. Жената може да се одмори од хормоналната стимулација. Криоембрионите често имаат повисока стапка на имплантација. Кај нас процентот на успешност на криотрансфер ни е многу повисок, 62%, во однос на ембриотрансфери со свежи ембриони, кои што е 51%. Ако по ИВФ циклусот има ембриони кои се развиваат добро, може да се замрзнат ако жената не е подготвена за трансфер, поради медицински или лични причини. Криотрансферот може да се направи кога е најпогодно. Ова дава време за подготовка на матката без повторна стимулација. Одложување на ембриотрансфер е потребно кога матката не е во оптимална состојба за трансфер, пример заради полипи, миоми, воспаленија. Одложување на ембриотрансфер е исто така потребно кога има многу јајцеклетки за време на ИВФ циклусот, за да се избегнат ризици од хиперстимулација. Во овие случаи, криотрансфер е безбедна опција. Ако жената има хормонални нарушувања кои ја попречуваат подготовка на ендометриумот, внатрешни слој на матката, место кај што се имплантира ембрионот, например повисок прогестерон, кој ќе ја намали рецептивноста на ендометриумот, е третата причина за одложување на ембриотрансфер. Ембриотрансфер може да биде одлична опција за жени кои сакаат да е зголема шанса за успех при ИВФ. Не заборавајте, секој случај е уникатен, па разговарајте со својот лекар или советувајте се со нас за најдобрите опции за вас.